По втор пат граѓаните на Виница кои го поддржуваат граѓанското движење „Протестирам и шарената револуција“ излегоа на протест. Вообичаената прошетка по улиците на градот ја започнаа од просторот кај градскиот пазар, од каде со повиците „Нема правда, нема мир“, „Оставка“ и „Робија за мафија“ го пренесоа незадоволството од однесувањето на актуелната власт и политичката состојба во државата. Колоната запре пред зградата на општина Виница, каде беа искажани главните барања на протестот. Борбата против ова зло, кое што 10 години владее со Македонија, е борба на секој граѓанин. Борба на секој граѓанин во Македонија за еднаквост и правда. И таа борба не треба никогаш да запре. И ако нема правда за народот, ќе нема ниту мир за оваа власт. Ќе им порачаме: тука сме, не ви се плашиме, ние не сме лопови, ние не бегаме, се бориме и ќе се бориме, и ќе има правда, и ќе има мир. На протестот на поддржувачите на шарената револуција во Виница беше речено дека тие нема да дозволат криминалци и фалсификатори на волјата на граѓаните да останат на слобода, а само ситните прекршители на законите да лежат затвор. Пред насобраните протестанти зборуваше и портпаролот на Социјалдемократскиот сојуз Петре Шилегов. Драги пријатели, шетајќи вечерва по улиците по Виница, го гледам она што го гледаме секој ден низ цела наша држава. Затворени дуќани, нема веќе бизниси, децата ни се иселени, нема семејство, нема куќа кое што со свое дете не разговара по Скајп или пишува на било која ноќ. Нема поголема болка за еден родител да го испрати своето дете на печалба. Затоа што имаме власт која што краде, затоа што имаме власт која што не мисли на нашите деца, затоа што имаме власт која што мисли само на себе, само на својот интерес. Нема да дозволиме да направат од Македонија свој пашалак. Протестот во Виница помина во мирна атмосфера и без инциденти. Граѓаните рекоа дека нема да се откажат од своите барања се до нивното исполнување, поради што деновиве ќе организираат нови протести. Инаку, протест на граѓаните кои го поддржуваат движењето „Протестирам и шарената револуција“ се одржа и по улиците во Кочани.